Основното јавно обвинителство ги истражува сомнежите дека се бараат пари при процесот на посвојување деца, по прилогот на телевизија 24, во кој Скопјанка обвини дека и биле побарани пари во кеш за да го добие финалниот подпис. Основното јавно обвинителство отвори постапка под допрен глас против Министерството за труд и социјална политика. Основното јавно обвинителство отвори постапка под допрен глас против Министерството за труд и социјална политика за сомнежите дека се бараат пари при процесот на посвојување дете. Се преземаат действија за натамошно постапување. Велат од обвинителството за телевизија 24, Кристина Кузманова, која пред нашата камера обвини дека детето кое го посвојувала и било одземено откако одбила да искешира 2000 евра, денеска била повикана во полиција да даде исказ за изнесените обвинувања против конкретни лица во Министерството за труд и социјална политика. Кузманова обвини дека по одземањето на детето следел институционален прогон против неа по изнесените обвинувања. Од Министерството за труд и социјална политика рекоа дека ќе соработуваат со обвинителството. Денеска добивме став и од министерката Мила Царовска. Истрагите треба да се водат од надлежните институции и самата постапка нема да ја коментирам. Се разбира, сите документи за овој случај со кои располага Министерството за труд и социјална политика се достапни и сите информации ќе бидат споделени со надлежниот орган. Ние сме целосно посветени на борбата против корупцијата на секое ниво и затоа очекуваме расчистување на сите дилеми поврзани со овој случај. И првиот човек на Медјаши, Драги Змијанац, го повика обвинителството да истражи евентуалната корупција во структурите поврзани со процесот на посвојување. Случајот на Кузманова го запали алармот на истражните органи. Гласот за сомнежите дека се бараат пари за да се посвои дете стигна до јавното обвинителство. Се истражува она што до вчера важеше за јавна тајна, а за кое никој не се осмелуваше да говори во јавност.